Сигурно дека ќе биде најзначаен поради тоа што ако победиме тој надпревар ќе влеземе со Германија со добра атмосфера би рекол. Секако дека сметам дека нема полесен надпревар или потежок, мислам дека секој надпревар е сам по себе тежок и мислам дека треба да бидеме да го дадеме својот максимум, да бидеме прави. И се надевам дека ќе оствариме добар резултат. Кога играте за репрезентација, представувате држава, тој притисок секогаш постои. Мислам дека секој фудбалер се носи со тоа и треба да има. Меѓутоа сметам дека не е, како што рековте, од тој тип надпревар. Од друга страна, во моментов еден од најважните надправари, така што само се припремаме за тој надпревар.